Во исто време, лани во август, на уште еден затвореник, но домашен од Македонија, му бил диагностициран канцер, но на бубрек. Неколку пат имало обид да биде опериран побрзо, но короната и ковид центрите го успориле целиот процес. На крај е опериран два пати, извадени му се повеќе внатрешни органи. И по болничкото лекување, повторно е вратен зад решетките во Идризово. Се држи, но му треба вистинска болничка нега, ни објаснува лекарката Николова. Та ни покаже и документ, дека уште на 23 август лани ги известила директорите на затворот и на управата за состојбата на овој заболен од рак затвореник. Но битката за лекарската грижа и интервенциите ги водела сама, а досега никој не е одговорил назад што и како да се преземе со болниот од рак, кој со отворена утрова и кеса за мокрење е во затворска келија. Во Идризово има уште четворица затвореници, кои се сомнителни дека се заболени од канцер и за кои се вршат проверки на здравствената состојба. Еден затвореник е болен од ретка болест која при нервоза му предизвикува брзо формирање на отоци по целото и по гушата, при што може да се задуши. Кога на лекарите во Идризово ќе им завочи смена, терапијата во случај на напад мора да му ја дадат затворските чувари. Има и двајца болни од цироза, тешка болест предизвикана од зависности на затворениците. На осуденик, болен од анемија, трансфузиологија предложила да му се дава крвна трансфузија во затворски услови, кои се целосно спротивни од препишаните за таков медицински зафат. А сите овие пациенти не се дел од мој термин. Кога кот беше во Идризово, аптеката беше прилично полна со лекови од позитивната листа. Но на крај на месецот, рафтовите се празни. Ова терапија е бесплатна, но она што не е на позитивната листа е на сметка на затворениците. Осудени лица кои што примат терапија поради ретки болести или кои што примат терапија бубренофин се најчесто приморани самостојно да ја набавуваат, односно нивните семејства да ја набавуваат. Тие не секогаш се способни, односно не секогаш имаат можност за тоа поради тоа што се невработени, а не секогаш нивните семејства имаат финанси да ја набават терапијата. Па така многу често ни се случува да постапуваме по представки на осудени лица кои што немаат финанси да се набават она терапија која што им е необходна, па поради тоа нивното здравје, нивниот живот е ставен под вистински ризик. Токму грижата за наркозависниците е најголем проблем. На мало шалтерче, покрај валкани картонски кутии се дели метадон секој ден. Кога бевме таму, вкупно 207 затвореници подигнале и испиле метадонска терапија. Секој пети затвореник во Идризово е на терапија за одвикнување. И тоа без психолог и психијатар.